Во Штип се одржа работилница на која претставникот на Мрежата за рурален развој ги презентираше можностите што ги нуди ЛИДЕР пристапот како мерка во рамките на ИПАРД програмата. Поконкретно, да се видат можностите за соработка на локално ниво меѓу локалната самоуправа и невладиниот сектор и бизнис секторот. Метод кој во Европската Унија функционира веќе 20 години и има за цел подобрување на животот на луѓето во руралните средини. Оваа активност е поддржана од проектот на USAID, проектот за адаптација на земјоделството кон климатските промени, и оваа активност е исто така вклучена за воспоставување на така наречени локални акциски групи, кои што ќе бидат нови субјекти и водачи на овој локален економски развој. Проектот и активноста ја спроведува, како што кажав, Мрежата за рурален развој во партнерство со Центарот за развој на Источниот плански регион. Од ЛИДЕР тимот се надеваат дека во наредните неколку месеци ќе се воспостават локални акциски планови, пошто ќе се изработат стратешки документи врз основа на кои ќе работат новите субјекти, со цел да се добијат средства од ИПАРД програмата.